Најпрво дозволете да го честитам празникот Свети Јоаким Осоговски, патронот на градот Крива Паланка, да искористам можноста да го честитам и вчерашниот празник, Успение на Богородица, воедно денот на рударите. Имавме убава средба, прошетавме низ манастирот, секогаш е пријатно да се биде тука во манастирот Јоаким Осоговски. Видовме како се градат и новите конаци, нешто што е разрушено повеќе од еден век. Еве, сега верувам дека ќе биде уште попријатно место за престој. Во рамки на посетата на Крива Паланка ќе имаме средба работна и со градоначалникот и наш кандидат на СДСМ за повторен уште еден мандат. Сметам дека Сашко заслужува да биде изгласан од граѓаните на Крива Паланка. Крива Паланка е, би рекол, единствен град во државата кој претрпе целосна трансформација за време на неговиот мандат. Средени, асфалтирани улици, осветлени, безбедни места, паркови за деца, реконструирани училишта, спортски сали, средено корито на реката, убав плоштад во кој што може да се прават настани. Навистина, Сашко, би рекол, прототип за тоа како треба да изгледа еден градоначалник. Чесен, работлив, отворен за сите, не прави дискриминација по ниту една основа, најмалку на партиска, и верувам дека на изборите во октомври нема да победи само Сашко и СДСМ, туку тоа ќе биде една голема победа за сите граѓани на Крива Паланка. Ви благодарам.